В следните три дена. Утре, среда, 13 април, имаме премиера на детската театарска представа «Приказна за вълшебната шума», според мотивите на Братя Грим, а во адаптација и режија на мојата колешка и режисерка Микица Илова. Во четврток имаме театарска представа, гостување на познатата српска актерка Лидија Вукичевиќ. Се сеќавеме од емисиите «Болји живот» и така натаму, српските емисии со актерите Сашо Ристевски и Сеймир Гичич. Во режија и автор на представата Сеймир Гичич, чекајќи го министерот. И во петок имаме изложба на цртежи на Маријан Ризовски во 20 часот во галеријата на Дом на култура Кавадарци. Само да споменеме дека детската представа ќе имаат можност да ја видат сите ученици од основното училиште во градот. Детската представа, приказната за волшебната шума, ќе биде проследена од сите основни училишта во Кавадарци, а исто така репризно ќе ја имитуваме и во вечерните часови во овдека во нашата сала за останатите љубители на театарот. Можеме да очекуваме пријатно изненадување за великденските празници? Сите училишта се задолжени од прво до пето одделение да направат изработки и да ги донесат во Дом на култура, каде што ќе биде поставена изложбата на овие изработки од јајца. А во меѓувреме, од 10 до 12 часот, ќе имаме организирано работилница на ликовна интервенција на јајца исто, во организација и под менторство на Горан Боев со учениците од неговата ликовна секција од училиштата Димката Ангел од Габерот од Кавадарци и од Ваташ. Мики Цилова, ја најавивме како човек задолжен за адаптациите и режисер на новата детска представа. Микица, каже нешто повеќе околу самата представа. Оваа представа ми е посебно драга, освен останатите, затоа што е авторска, што значи дека драматизацијата е моја. Представата јас ја напишав и користев мотиви од Браќите Грим. Тоа значи дека во представата има ликови. Се надевам дека на дечките ќе му бидат, на децата што ќе ја погледнат и на возрастните, добро познати ликови, ја имаме и Црвенка, па Ловец од Црвенка, па ја имаме Лошата вештерка од Снежана и Џуџињата, го имаме Волкот. Значи, неколку ликови, Џуџиња имаме споени неколку ликови, кои што јас ги нараков големото семејство на Браќите Грим. И нашето семејство се наоѓа во волшебната шума, се обидува да ја спаси. Крие една тајна што нема да ви ја откриам, ќе дојдете да ја погледнете и ќе видите за што станува збор. Сашко Орешков се појавува како Волкот, да не ги заборавам, многу деца, се околу десетина луѓе имаме. Анета Мишева, Александар Видиков, Кристина Јованова, Саше Орешков, Викторија Чочева, Јована Секуловска, Петар Јованов, Ана Мукаетова, Михаела Атанасова и Мартина Илиевска. Полна сцена. Да, полна сцена, тоа се подмладена публик, мислам подмладена актерска екипа и од постарите актерска екипа. Меѓутоа, направив еден убав спој помеѓу возрастни и деца. Не беше лесно воопшто, затоа што знаеме дека е многу танка линијата да пловиш во таа меѓусредишна линија кога треба и на возрастните да им погодиш, ама треба и на децата да им погодиш. И мислам дека доста добро се снајдов во тој дел. И кога ќе погледнате представата, ќе видите дека таа носи големи пораки, пред се, еколошки пораки, за тоа како треба да се однесуваме во средината во која што живееме, природата, шумата, како таа ќе ни врате ако ние тоа не го правиме, значи не ги почитуваме незините правила и закони. Имам ситуација од секојдневниот живот, како изгледат Јованчи и Марика, еден брат и сестра, како изгледат во секојдневниот живот. Сите тие работи се присутни во представата и тука е спојот помеѓу она секојдневниот живот и тоа што навистина се случува во нашата приказна. За сценографијата морам да кажам дека имав голема помош од Владимир Темков и имав помош од средното училиште, шумарско училиште Ѓорче Петров, професор Владко Тасев, исто така, значи и неколку од останатите професори ми помогнаа да се уреди, да се украси сценографијата така како што сега еве изгледа овде сме. Исто така би сакала да му се заблагодарам и на Диме Темков, затоа што
то и како сценска поддршка исто така помогна во изработката на сценографијата. На Пепи Ангелов и на Маријан Тодоровски, кои се задолжени за светлото и за музиката, му се заблагодарувам. Костимите што ќе ги видите, се навистина како низ бајка излезени децата, ќе се излезени затоа што како ги замислува фликовите, така ми се создаваше приказната во главата. Значи, Црвенка па точно е создадена така за таа личност што е напишана, и костимите навистина се како од бајка излезени, затоа е задолжена Сара Милевска. Изработивме една многу прекрасна убава порта, која што е еден вид портал, кој што представува премин од една во друга бајка, и тоа мислам дека многу убаво децата ќе го видат и ќе го забележат и ќе знаат што значи таа, уствари, врата таква. Така да мислам дека екипата комплетна, кога се сака да се работи, кога има тимска работа, убава соработка, не може да не излезе убава и прекрасна представа. Уживајте во најелитното фудбалско доживување. Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043-550-550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Ойл.